Ние сме премногу задоволни од постигнатото. Игравме двете екипи во финале, имавме две генерации на овој турнир, генерација 2001 и генерација 2002, 2003. Најпрво сакам да кажам дека турнирот беше малку напорен, многу натпревари за три дена. Децата беа преморени, но ние сепак успеавме да стигнеме до крајната цел, финале. Тука и двете екипи малку и заморот не стигна, но сакам да кажам дека најпрво кај генерација 2000, 2001 играа со многу пофизички и поголема екипа од нивната возраст, многу физички појаки деца и тоа беше клучно за поразот на нашата екипа. Додека кај помалите премногу шанси не искористивме. Другата екипа имаше само една шанса, постигна гол. Ние не можевме да се вратиме во натпреварот и бевме поразени со 0 спрема 1. Но сатисфакција е тоа што двајца од Академија Пандев понесоа и признание. Да, кај нас во генерација 2002, 2003 најдобар играч беше изберен Мето Чукарски, додека кај генерацијата 2001, 2000-та, Костадин Каракиров избран за најдобар голман. Така, добро, Ѓорги, може да ни кажете како стоиме ние со работата во младинските погони, имајќи во предвид дека имаш таму екипи од Србија, Црна Гора, Грција? Така. Па, што да кажам? Најмногу сите таму беа импресионирани од нашата игра, од учењето на нашите деца да играат фудбал, модерен фудбал. Значи, да не селиме игра напред, туку нашите деца преку игра да постигнат гол. Сите беа зачудени од нашите деца, како може на оваа возраст да бидат толку технички потковани. И дури во финалето двете екипи прикажа желба за игра, желба за победа, но ето, не нас служеше среќата овој пат. Може да ни кажете како стасавте до финалето со двете генерации, колку натпревари? Така, кај генерацијата 2000 и 2001 се играше во три групи по три екипи. Најпрво постигнавме две победи во групите и потоа се правеше круг од најдобрите две екипи. Ние вкрстивме се со вторпласираната од другата група во полуфинале и игравме, победивме и игравме во финале со екипата на Виола од Република Србија. Додека кај помалите, генерацијата 2002, 2003 беше многу понапорно. Имавме три групи со четири екипи. И победивме на три натпревари во групите и потоа се правеше нова група од три екипи. И првопласираните требаше да играат во финале. И таму победивме во оваа група, го освоивме првото место и директно влеговме во финале. Таму игравме со екипата на Орфеас Елефтрополис од Кавала и бевме поразени со 0 спрема 1.